благословен граде во имя Господне, во Господи явися нам, благословен граде во имя Господне. Сега ние грешни понижени да побрзаме пред Богородица и да паднеме пред Неа во покаяние, извикувајќи од длабочината на душата: Владичице, милостиво помогни ни, побрзај, загинуваме од многобројни прегрешенија, не одвраќај ги Твоите раби празни, зашто Тебе те имаме. Сину и Святому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Милосердия двери отверзи нам, благословеная Богородице, надеюся на Тя да не погибнем, но да избавимся от бед, Ты еси спасение рода христианскаго. Премудрост, простом да го слушаме Светото Евангелие. Мир на сите. И духови твоему. Ќе се чита од Светото Евангелие според Јована. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме, во она време се искачи Исус во Ерусалим, а во Ерусалим при Овчата порта имаше бања, по еврејски наречена Витезда, со пет тремови. Во нив лежеа мнозина болни, слепи, хроми, со овие кои очекуваа да се развижи водата, зашто од време на време во бањата слегуваше ангел Господов и ја раздвижуваше водата, и кој прв ќе влезеше по раздвижувањето на водата, оздравуваше од каква да биде болест и да боледуваше. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во мир да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За небесен мир и за спасение на нашите души да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За благочестивиот и христољубив православен народ наш да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За високопреосветениот митрополит наш Кумановско-Солунски господин Григориј, за чесното свештенство, Христа ѓаконство, за сиот клир и за сите луѓе да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се освети оваа вода со силата, дејството и слегувањето на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да слезе над оваа вода од пречистително дејство на Предвечна Троица, се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да биде оваа вода лековита за душите и телата и за изгонување на секаква непријателска сила, се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Господ Бог да не покаже синови и наследници со пиењето и корисувањето од оваа света вода, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Боже, заштити не, спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Спомнувајќи ја Пресветата, Пречиста, Преблагословена, славна Владица наша Богородица и секогаш Дева Марија со сите свети, самите себе, еден друг и сиот наш живот на Христа Бога да го предадеме. Тебе, Господи. Зашто Тебе ти прилега секаква слава, чест и поклонение на Отецот и Синот и Светиот Дух, сега, секогаш и во вечни векови. Амин. Спаси, Господи.